Долгогодишните барања на жителите од руралните средини за изградба на канали за собирање на атмосферските води на локалните патишта во општина Македонска Каменица стануваат реалност. Локалната самоуправа вакви пропусни канали има изградено во село Моштица и село Саса, а во завршна фаза е и каналот во село Косевица. За оваа намена, општината издвои 3 милиони денари од сопствениот буџет. Сите пристапни патишта веќе се целосно уредени, поставени се влезно и излезни глави, бетонирани се пропустите и се надеваме дека во услови кога ќе имаме поголемо количество на дожд, особено во есенскиот период, дека нема веќе да имаме проблеми со однесување на патиштата или проблеми со кои се соочувавме кога определени села беа пресечени од обилните дождови и не можеше да се пристигне до нив. Општина Македонска Каменица ги отпочна подготвителните градежни активности за изградба на локалните патишта до Саравска мала во село Саса и до Перчачка мала во село Моштица. Патот до Саравска мала е со вкупна должина од околу 2 километри, а патот до Перчачка мала е со должина од околу 2,7 километри. За реализација на овој значаен проект општината склучи договор и обезбеди 260.000 евра од ИПА фондовите преку Министерството за финансии на Република Македонија. Општина Македонска Каменица е една од првите пет македонски општини кои ги користи овие неповратни средства и со тоа продолжува трендот на успешни апликации на разни меѓународни фондови.